Околу 2000 лица синоќа присуствуваа на ифтарската вечера на Струмичкиот плоштад, организирана од Здружението на граѓани Дост Ели. Вечерата беше дел од рамазанските пости и по втор пат се реализира масовно на плоштадот Гоце Делчев, а на верниците преку линкови им се обратија повеќе претставници од турската заедница, од исламската верска заедница. Ова е потврда дека нема граници за братството, кажаа организаторите. Bizler için gurur verici şu tabloyu gördükten sonra arkamızdaki. Ова што го гледаме позади мене е стварно, за нас се гледа дека е значително и ова за нас е братство и единство кој сакаме да го продолжиме и во иднина и како не го делиме ова по верска исповед, тоа е братство и единство што ќе не ближи без разлика на етнички состав. Ние ова го правиме и знаеме дека има соживот со Турците, и едно знаеме дека Турција многу го сака Македонија. И е браќа, го чувствува како исто еден човек во Турција и во Македонија. Знаеме дека нашите браќа се овде оставени. Ова не е само овде во Македонија, тоа го правиме и во Албанија, во Црна Гора, во целиот Балкан. И така да мислиме дека ова е значително за нас и чувствуваме исто како да сме дома. Karadağ'da, Bosna'da, birçok Balkan ülkesinde biz bunu yapıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki buradaki insanlar aynen bizler gibi. Kültürleri, her şey bizim gibi. На ифтарската вечера им се обрати првиот човек на Струмица, Костадин Костадинов, кој подвлече дека рамазанските празнувања треба да бидат потврда за меѓусебно почитување и разбирање. Овој убав и масовен настан, кој полека, но сигурно прерастува во традиција, е само уште една потврда за беспрекорното почитување на духовните вредности, како и за негувањето на заедништвото и разбирањето меѓу луѓето. Искрено се надевам дека рамазанските празнувања ќе ги поминете во убаво расположение и во духот на вашата вера. Колку што е голем овој плоштад, толку нека бидат големи и вашите души, во кои ќе има место за добрината, милосрдието и љубовта кон луѓето. На ифтарската вечера присуствуваа и советници, но и претседателот на Советот при Општина Струмица, Јосиф Христов.